Што ја коучи македонската економија и што државата може да направи за да го зголеми економскиот раст? Во Ману дебатираа академици, економски експерти, представници од владата и гувернерот. Академик Таки Фити со препорака, политиката повеќе да не се меша во бизнисот. Според него земјата има потенцијал за економски раст до 5,5%, а предвидениот раст од 3,2% за идната година е остварлив. Стапката ова што е предвидена за година 3,2 реално е остварлива. Јас не знам колку ќе завршиме годинава, ама сигурно ќе биде многу ниска, не повеќе од 0,4-0,5%. Тоа се овие предвидувања врз база на компонентите на финалната потрошувачка. Најголемиот проблем кај бизнис климата беше досегашното големо инволвирање на политиката во бизнисите. Треба да престане практиката на делење на бизнисите на наши и ваши. Академи Гоце Петрески рече дека Македонија од независноста досега остана заглавена во транзицијата. Петрески вели земјата е енергетска и инфраструктурна црна дупка, со еродирано образование и корумпирани институции. Основна констатација е дека македонската економија нема натрешен ендоген мотор на растот. Неколкуте години со релативно пристојни стапки на раст, кои се епизодни, се постигнати или со така наречени големи еднократни аквизиции на монополски или квази монополски структури, сектори, фирми и така натаму, или со надворешно и внатрешно задолжување и дознаки од иселениците во странство. За вице-премиерот Коча Ангјушев, за здрава економија е потребно владење на правото и стабилни институции. Да не правиме виртуелна реалност за граѓаните на Република Македонија и да не правиме виртуелен свет, оти таквиот свет и таквата состојба само ја замаглува вистината и не води кон решение. Денешната дебата беше посветена на 90 години од раѓањето на академик Никола Клјусев. Ману за почетокот на идната година најавува низа дискусии посветени на економскиот раст.